Јули. Јули е месец на средината од летото. Училиштето е заборавено и се мисли само на капење, игри и прошетки. Дури е малку издодевно без обврски. Затоа не е лошо да се прочита некоја добра книга или нешто од школската лектира. Во јули деновите се врели, а улиците по градовите со смекнат асфалт од жештината. Излегувањето од дома е вистинска авантура. Само во случај да немате дома сладолед, а чувствувате неодолива желба за него. Тогаш ќе ве разберам ако излезете дури и сред пладне. Овој месец народот го нарекол и Петров, според верскиот празник Петровден. Има едни јаболчиња што узреваат први и ги викаат Петровчиња. Малечки се, но кревки и многу сладки. Наречен е и гумнар, зашто жњаните житни класје се вршат на гумна. Се редат растурени снопови и два коња, врзани за стожер насреде, се вртат во круг и ги казат класјето, а житото се рони на земи. Потоа со лопати се фрла угоре, за да се разлетаат од ветрот ситните сламчиња и зрното да падне чисто. Денес тоа најчесто го прават големи машини вршачки или комбајни уште по нивите. Јули е наречен уште и со прекрасното име Златец, зашто каде и да допре човековото око во природата, се е со златна боја. Житото на гумната, падините со изгорени пожолтена трева, сонцето, пожолтините коси на децата од капење, се е златно и блескотно. Јули, поради раскошните бои на летото, ви ја подарува сказната за дзуницата. Сказна за дзуницата. Некогаш, многу одамна, во едно мало село крај езеро си живеела сиромашна ткајачка. Маши умрел и немало кој да работи на нивчето, зашто дечињата и биле уште мали. Тие прилегале на 7 грнчиња, сите едно до друго до уво, но здрави и весели, и се едно гладни како ластовичиња. Затоа ткајачката морала да работи до ноќ, да ткае туѓо за да ги прехрани. Кутрата жена ткаела килими за сите мрзливи и немарифетни жени од околните села. Но незините килими биле чудо невидено, какви што дотогаш ни една ткајачка не исткала. Имало на нив разни шари и цвекиња, пеперуги и птици, како и по килимите што ги ткаела и другите жени. Сепак, на сите им се чинело дека незините цвекиња мирисаат од килимот, а на трендафилите небар им се тркала роса по кадифините ливчиња. Птиците и пеперугите на килимите биле со најубави шари и бои и изгледало, било доволно само да ги допреш со рака, па веднаш ке првнат како живи. Затоа луѓето што порачувале од неа килими, никогаш не ги спростирале на земи, од жал да не газат по таква убавина. Туку ги закачувала на ѕидови и им се восхитувала. Многу невестински соби во нивното и во околните села биле украсени со прекрасните килими на оваа ткајачка. Таа се прочула надалеку и гласот за незините вешти раце стигнал и до ушите на царот. Пратил тој луѓе кај неа со порака да исткае килим за свадбата на синот, долг колку цела улица, за да газат по него младоженците и гостите кога ќе одат на венчање кон црквата и назад до дворецот. Пратениците на царот и рекле на ткајачката: «Бери ум, жено, зашто со царска наредба нема шега. Ако не го исткаеш килимот, ќе ти летне главата». Се исплашила ткајачката и се загрижила како да исткае толкав килим и какви шари да стави на него. А потоа, ако сепак успее да ја сврши работата, незиниот килим ќе лежи во правта и ќе го газат сите, не гледајќи ја неговата убавина. Седнала на разбојот и мислела како да почне, со која боја, со каква шара, но ништо не и текнувало.
Срцето не сакало да ѝ каже боите и шарите како дотогаш, зашто килимот требало да лежи на прашна улица, а не да биде закачен и да грее на ѕид во некоја мала селска одаја. Минала неколку дена и ткајачката, откако ќе седнала наутро на разбојот, останувала замислена по цел ден. Незините дечиња, навикнати на штракањето на разбојот, забележала дека нешто се случува со мајка им. «Да не си болна, мамо?» прашало загрижено најстарото. «Не, мило моје, не сум болна», одговорила таа со длабока воздишка. «Тогаш зошто не ткаеш?» прашале другите. На мајката и без тоа и било стегнато срцето од тага и страф, па почнала да плаче. «Не знам какви бои и шари да ставам на царскиот килим», им рекла, «а ако не го исткам, царот ќе ми ја пресече главата». «Не плачи, мајчице», и рекло најстарото дете. «Тоа е барем лесно, почни со црвена боја, какви што се булки и телете. Стави портокалова боја, како на портокалот што ни го даде зимата да го мирисаме, кога бевме болни», рекло второто дете. «Стави жолта боја, како што е житото, кога ќе узре по нивите», рекло третото. «Стави, мамо, и зелена боја, како што е тревата по ливадите», рекло четвртото. «Стави ја и бојата на небото, сино, сино и високо», рекло петото. «Па сино е и езерото, кога се бранува», рекло шестото. «Но тоа е темно сино, модро», му рекле браќата и сестрите. «Да, потемно е од небото, но пак е сино», настојувало детето. «Добро», се согласиле сите. «Стави ја, мамо, и модрата боја на езерото». «А ти која боја ја сакаш?» го прашале најмалото. «Ја сакам лилава боја, каква што има јоргованот во нашиот двор кога цути напролет». На ткајачката ја олеснало. «Мајкини деца», рекла, «ми помогнавте многу, сега ќе почнам да ткаам». И навистина се слушнало рамномерното штракање на разбојот. Ткаела, ткаела, ткајачката со денови. Со недели и месеци и килимот растал. Немало овој пат на него ни цвекиња, ни птици, ни пеперуги, туку само по должина се протегале седум на јубави бои, што грееле како сонце. Најпосле дошол денот спроти свадбата и заедно со своите дечиња го однала ткајачката готовиот килим до брегот на езерото, за да го спростре и да го поисчисти. Му ги поткинала кончињата што ѕиркале овде-онде, му ги врзала резките на краиштата и килимот, конечно потоа готов лежал на земи, убав и преубав. Во него се ределе боите што секојдневно ги гледале децата во селото. Само портокаловата боја одскокнувало чаренилото на нивната природа. Од ненадеж, како никогаш дотогаш, дувнал силен ветер. Почнал да ги витка и корне дрвјата крај езерото. Од езерото се завалкале бранови, како куки. Кајачката и децата се исплашиле и пиштејки избегале дома. Килимот останал крај брегот. По кратко време, како што почнала, така и стивнала бурата. Тие веднаш се вратиле, но таму килимот го немало. Кајачката заплакала. «Леле, кутрата јас, ми отиде главата. Што ќе им речам на царските луѓе утре, кога ќе дојдат да го земат килимот?» Со неа плачеле и дечињата, но помош немало. Утредената кога слушнале што им раскажала ткајачката, царските луѓе не и поверувале, туку мошно се разлутиле и ја пресекле главата со сабја. Си заминала без жал за дечињата, кои немокно липале во дворот. Селаните ја погребале ткајачката и ја исплакале од срце, како добра и вредна жена. Но плачот на незините седом дечиња се слушал до ноките. На денот на царската свадба заврнал силен дошт. Дечињата на ткајачката седеле дома гладни и изземнати.
Наеднаш дождот запрел и грејнало сонцето. Тогаш најмалото дете, кое седело до прозорецот, викнало: «Бато, дадо, ине го килимот на мама!» Се стрчале сите кон прозорецот и навистина го виделе над езерото. Не бара е спрострен од небото, килимот на мајка им. Со едниот крај како да излегувал од езерото и се стремал угоре, а потоа не бара е влечен од тежината, другиот крај паѓал удолу. Така се направил чудесен разнобоен лак на небото. Од далечината како да дзунеле поздрави од него до дечињата. Селаните наизлегле и тие да се чудат на невидената убавина. Кутрата жена воздигнувала тие. Килимот го украл езерскиот цар, зашто бил преубав. Наскоро луѓето го нарекле дзуница, зашто и ним им се чинело дека дзуни лакот што се јавувал по дошт. Децата над кајачката пораснале и станале добри луѓе и домакини, но секогаш по дошт тие и нивните дечиња чекале да го видат спрострен на небо килимот на мајка им.